Се враќаме во студиото, говориме за воените злостовства и пауките од тоа. Продолжувам со вас, господин Вилма Рускоска. Има ли политика во Хашкиот трибунал? Тој политички може би формиран. Велат дека тие контроверзни пресуди се политички и од двете страни. Можна е дали има притисок од политиката и таму? Па ја уште на почеток, го кажав, не би сакала да верувам дека има. И не сакам да дискутирам за пресуди кои не сум ги прочитала. Само што ми се случи кога бевме службено во посета на трибуналот. Тоа беше на почетокот на судењата на Љубе Бошковски на Трчуловски. И тука се сретнавме со представници на судот, меѓу кои дојде и еден адвокат од Америка, кој беше донесен за да како послужбена должност адвокат. Значи, некој ако нема пари да плати за судењето, беше назначуван тој. И овака во разговор, тој рече, дека сметам дека не требаше да бидат обвинети само македонци, туку дека требаше да бидат обвинети и некој од албанците од конфликтот во Македонија. Вика, негово мислење беше дека така би било поправедно. Значи, ако сега ја земеме таа изјава на еден американец, адвокат, мислам дека сепак има доза на политика и во тој суд, само сепак се оградувам со оглед на тоа дека не сум ги прочитала пресудите, нешто ако не прочитам, не сакам да се впуштам во коментар. Без да правам паралели, тука секој судство нели е под критика на јавноста и нашето судство дека е споро, но овие по хак ми се чини дека премногу долго траат. Дали има премногу материјала што треба да се испита од 10, 19, 12 години судење, споро работат или тешки се случаите? Па мислам дека се тешки случаите. За 10 години да не прибавите докази доволно што некој ќе ослободат и ќе... Видете, се работеше за војна која траеше скоро 4 години. Зборам за конфликтот во бивша Југославија. Почна негде 91-а, заврши негде 94-та година. За секој случај, поединешно што се оформи, тоа бе илјадници страни на сведочења. Сведочења на обвинение, сведочења на одбрана, прибирање материјални докази, вештачења. Тоа се илјадници, илјадници страни. Не викам дека не би можело тоа и побргу да се сработи све. Веројатно биле и толку... Ја не можам да се сетам тоа што тогаш бевме во посета, во разгледување на трибуналот, колку судници имаше? 4 или 5 судници. И сега се судеше да примери втора смена. Јас кога сведочев, судењето ми почна од 2:30, значи 14:30 часот, поручекот и траеше до 19:30. Значи не се губело време, сакате да кажете, само па, што мислам дека не, дека има превише материјал, веројатно премалку судници беа и нормално обвинители и суди. Даскаловски, има еден феномен што е интересен по сите и во Хрватска, Србија, во Босна, па и во Македонија. Хашкиот трибунал е, рековме, со одлука на Обединетите нации, но државите го подпишаат, тој чин се согласија дека го признаваат како суд. Па сепак, кога било кој од една од завојуваните страни, особено говорам за Хрватска, Босна и Србија, кој ќе станеше збор за некој од дека треба да биде пренесен во Хаг, ниедно од државите нерадо ги даваше своите луѓе таму, почитувајќи презумцијата на невиност, но ми се чини дека не беше срамотоа дека
се штитеше некој национален интерес, иако може и подоцна се покажа дека тие луѓе се виновни беа осудени на 30, 40 или 10. Зависи како се дефинира национален интерес. Во случајов голем број од тие поддршки беа не врз основа на национален, односно државен интерес, туку врз основа на интерес кој што ги потикнува тие етнонационалистички мобилизации. И на некој начин ја покажува сликата за нацијата која што треба да се покаже. Нели, ние сме тие што се бранеа, другите не напаѓаа, ние не сме виновните, така што нашиот војници генерал или војник или политичар што би бил уапсен или притворен и потоа пратен во Хаг, би било неправда да се направи. Тоа би било предавство и така натаму. И на некој начин тука може да се види дека има големо влијание и самата политика внатрешна на државата. И која прашавте, впрочем, многу лесно може да се укаже дека има политика и тоа како, во смисла на влијание на локалните околности. Еве што се случува сега по оваа пресуда за Војслав Шешелј, има реперкусии на домашната политичка сцена во Србија. Предходно имаше исто или слични случувања за пресуди на Харадина и на Готовина, на останатите лидери кои што беа или осудени или ослободени, кои што има големо влијание на домашната политика во тие земји. Исто така, и кај нас видовме дека кога се врати оние хашки случаи, имаше доста политичко влијание. Кога се случи да се врати Јохан Трчуовски, кога се случи враќањето Лјубо Бошковски, имаше влијание и на политиката во домашната, на домашната сцена. И на тој начин судот во Хаг доста влијателен играч во наводници, значи, на политичката сцена на сите овие земји. Но на крајот на денот мислам дека веќе станува јасно дека кога тој суд оди во историја ќе остане на локалната јавност и на локалните судови, да не забораваме, има доста дела кои што не се процесирани во локалните судови во Србија на пример. Понатаму сега се основа еден суд во Косово кој што треба да ги процесуира и тие дела таму. Значи Хашкиот заминува во историја, останува уште работа, но мислам дека најголем момент за сите наши општества е да работиме на тоа. Не би рекол помирување, туку меѓусебно разбирање, комеморација на жртвите, без да навлегуваме кој е прав, кој е крив, бидејќи тоа сепак е индивидуална вина. Значи, Караджиш е виновен затоа што се докажува дека е виновен. Не е српскиот народ виновен. Албански, хрватски осуденици не се тие представници на народот, индивидуално ги правиле делата. Така што мислам дека тука треба да има поголема работа. А мислам дека Македонија во една поволна позиција од колку другите републики и бивши покрајни, да речеме. Бидејќи, како што споменав, прво нашиот конфликт не излезе од контрола, тој беше доста локализиран и индивидуален, имаше жртви со сета жалост кон нив, но да не забораваме дека не стана масовно насилство. И по конфликтот, значи Македонија денеска е далеко подобра една позиција, колку и нам да ни изгледа лоша, таа е далеко подобра позиција од една Босна и Херцеговина. Потполно разделено општество со граници кои што се физичка граница, значи вие Сарајево го памтите, можеби господине Љубиша, да, како град мултикултурен. Така беше, мултирелигиски, да. Меѓутоа денеска ни м од трошка од тоа нема. За разлика да речеме од Македонија, од Скопје, кој што е главен град, каде што има доста интеракција, има и слободен проток на луѓе, на добра, на размена на искуство, ние не сме во нека напната ситуација. Мислам, добро, има и случаи, има и насудство и кај нас, да речеме, инциденти, но далеко подобра ситуација и имаме и соработка на политички елити, бизнес елити, културни елити и така натаму, што ни дава надежда дека полесно ќе може да ги надминеме недоразбирањето во иднина. Дали оваквата ситуација за која говори Даскаловски во Македонија е резултат на разрешницата која и во сите случаи кумуваше меѓународната заедница како ќе биде решен проблемот во една дадена од земји која беше во конфликт, и секоја беше со посебно решение. Дали Македонија може би благодарение на тоа што имаше таков систем на помирување со полициските патроли кои што почнаа меѓу завојуваните, па со приемот на еднаква застапеност на завојуваните страни во институциите на системот? Дали може би тоа не беше случај во Босна, да речеме, таму останаа поделени народите, како да немаше соодветно решение од меѓународниот фактор и тоа до денеска се чувствува таму, или зависеше само од внатрешните политичари кои така изведоа целата ситуација како излезна
излезно решение од војната. Генерално, мора да се има во предвид дека сите конфликти во поранешна Југославија, мислам, зборува во множина, поделувајќи ги од Словенија преку Хрватска, Босна, Косово и Македонија, имаат може би заедничка генеза, меѓутоа различна динамика, различни карактеристики и со тоа што последниот, односно конфликтот во Македонија во 2001 година се случи, имаме ние и денеска се уште различни перцепции за тоа кои се причините за конфликтот и какви беа причините за конфликтот во споредба со она што се случуваше, например, во Босна или во Хрватска. Често пати доаѓаме во контрадикција или во судир со размислувањата на многумина кои што не го прифаќаат размислувањето дека Македонија и покрај се од 91 година од осамостојувањето беше дел од една меѓународна политика на превенирање или на времено реагирање. Иако на нас тоа ни се чини како недоволно може би или недоволно ефикасно, но почнувајќи од 92-93 година наваму, со присуството на Умпреде, па потоа со низа акции до 98 година, нели со мандатот за да се спречи преливањето на конфликтот од Босна преку Косово во Македонија и така натаму, па и 99 година интервенцијата на НАТО во Косово во поранешна Југославија и 2001. Има различни попречни размислувања за тоа дека меѓународната заедница е дел од проблемот или дел од решението. Да, и тоа е и денеска факт. Но дека ние сме во една, да речам, не полесна туку ситуација која што ни дава можност, ни дава многу повеќе можности да се прифатиме едни со други и да одиме подлабоко во една форма на диалог и размислување за тоа зошто имаме разлики и какви се тие разлики. Дали тие разлики произлегуваат само од политичката динамика и политичките интереси, или се тие толку непомирливи разлики помеѓу етничките заедници? Оно што Босна беше кантонизирана. Со решението од Дејтонскиот договор... Денески имат малку контакт едни со други. Не е случајот во Македонија. Така. Со решението од Дејтонскиот договор, значи факт е дека и институционално, и политички, и социјално тоа е поделена држава. Дури и за Македонија се смета дека и покрај Охридскиот договор, за кој што некои од последните истражувања кои што ги направивме, велат дека е позитивно прифатен, позитивно оценет и дека е дел од таа политика на градење на мирот во Република Македонија, ние имаме подобра можност како да го отвориме овој диалог. Иако и ние имаме вродени мани, да ги наречам така, кои што произлегуваат од политички решенија, затоа што и кај нас преку некои процеси и на, да речеме, етнички политички партии, да речеме поделено образование, да речеме немање на интеракција, затворени заедници, но не од типот на Босна и Херцеговина. Не од типот на Босна и Херцеговина. Затоа се согласувам со тврдењето дека ние имаме добра можност. Едно од последните истражувања што го направивме е дека македонските граѓани, без разлика на етничката припадност, во голема мера веруваат дека е можен етнички мир помеѓу припадниците на различни етнички заедници во Македонија. Такво нешто не знам дали ви можело да се очекува сега во Босна и Херцеговина или во некои други ситуации. Меѓутоа, еве оваа дистанца од 2001 година наваму дава можност. Иако исто така се согласувам со фактот дека ние и тоа малку што го имавме, не го сработевме докрај добро. Во смисол на обединување, во смисол на документирање, во смисол на оддавање на почит кон жртвите и на секој начин, секој на свој начин ја гледа својата вистина. Па дури и при градењето на спомениците на жртвите, секоја заедница на различен начин гледа на тоа како ќе ги памети и како ќе ја одаде почит кон жртвите во конфликтот. Да, но кога е Жидовско говореше за мултикултурализмот и за помирувањето, ми се чини дека некоја што работите не се да објаснува до крај.
За тоа е дилема, дали ќе се враќаме постојано во минатото или ќе гледаме напред, бидејќи многу тешко се завртиш напред ако не растиш избрано до некаде. Со минатото. Со минатото, ама минатото па нема да го растиш, го само со него се занимаваме. Сепак двете страни, па и во Македонија и во Босна, во Косово веќе не е таков случај и во Хрватска ги очистија. Ако оние кои директно учествувале во конфликтот, а преживеале, не надат некаква сатисфакција во новото настанатото општество, докрај, постојано ќе тлее незадоволството дека тие се оштетена страна и дека државата заборавила на нив. Дали станува збор за албанците, кои што останале без свои домови и без жртви, или пак за борците, за бранителите, и дали ќе биде тоа за Босна исто така. Како политичките елити и државата треба да се однесуваат кон овие, дали треба да ги заборават или треба да најдат сила да го расчистат оваа дилема веќе? Мислам дека со самиот Охридски договор и со она активна политика на вовлекување на албанскиот етнос во институциите на јавна администрација преку селекција и преференцијални квоти, значи со нејзин систем, дојдовме до една ситуација каде што веќе не може да се каже дека албанците во Македонија се дискриминирани по таа основа. Сега ние можеме да гледаме други механизми, можеме да бидеме загрижени за македонците во Тетово, за македонците во Гостивар, каде што македонците се малцинство. Вие имате ситуација каде во Тетово, каде што на пример јавни предпријатија нема македонци што ги управуваат. Значи имаме обратна ситуација. И треба да се најде баланс тука, да се види како може да се действува да нема, како што вие велите, да нема некоја страна што е фрустрирана. Значи самите фрустрации се лоши бидејќи тие кога политички се канализираат доаѓа до национализам. Чим доаѓа национализам, има можност за конфликт. Од друга страна, мислам дека веќе и таа приказна околу мултикултурализмот во однос на јавна администрација, во однос на праведни некои праведни односи и праведни вработувања, да речеме, треба да завршиме таа приказна, во смисло да завршиме на оној начин што би се фокусирале ние како граѓани и како држава на по-чувствителните, по-ранливите категории. Значи, сега дојдовме до ситуација каде што мислам дека треба да одиме со преференцијален третман, значи да се помогнат на оние граѓани кои што немаат, кои што се социјално ранливи категории, кои што не може да се образува и да сака не може да се образува и да сака не, не може да дојде ситуација, може да се вработи. Да не одиме со тоа сега дека немнозинските зеници преку систем на правична застапеност треба да се вработуваат, туку да одиме кон сите, значи да. Дали е Македонец, Албанец, Турчин, Ром, кои што е социјално ранливи категории. Затоа што остана еден голема бројка на здружение на бранители, не едно веќе десетина метечини постојат, и голем дел се уште се незадоволни оним со статусот што го имаат, за нив како војната да не е завршила, затоа што може би екзистенцијалните прашања не им се решени. Тие вечно ќе живеат во времето дека нивниот во војна непријател е подобро бенефициран сега, од што тие, така што веројатно треба се најде некој модус венди за сите подеднакво, за да не се чувствуваат нити албанците, нити македонците, говорам за Македонија, обесправени во еден ваков систем. Најсиромашните категории сега треба да се гледат и ним да им се помогне, па без разлика дали се македонци, албанци. Ромите се веројатно најзагрозено, не знам дали вие професор како делите тоа мислење. Меѓутоа, мислам дека редно е да се помогне. Имавме ние процес на ромска декада, но малку се создаде плодно тло да се подобри на таа ситуација. Така што мислам дека од оваа војна, ако нека поука можеме, односно конфликт, кај се нарекува конфликт сезино, конфликтот, ако можеме нека поука да имаме, е тоа да видиме каде е незадоволството и ако е оправдано, да се потруди државата да го акумулира и да го модифицира и да го претвори во предност. Значи, да не се случи повеќе да имаме незадоволни граѓани кои што на крајот на денот ќе земат пушки и ќе пукаат. Само да, би сакала да се надоврзам за ова за помирувањето. И кој најлош пример, зборувате за Босна и Херцеговина. Точно, дека се они поделени на кантони, само мислам дека во добра насока им е тргнато и тоа помирување. Ако земеме минатогодишните поплави, српскиот дел, кај што живеат србите, беше поплавен. И јас по порталите читав сведочења, кога вика соседите муслимани први ни претекнаа во помош. И тоа е... Потоа, ако се сеќавате, имаше масовни протести
од економски карактер во Босна и Херцеговина. И тука сите протестира. И хрвати, и бошњаци, како се викаат бошњаци, да, и срби. И сите три знамења одеа на чело на сите поварки. Там... Така да, мислам дека полека и во Босна доаѓа до тоа национално помирување. И сега размислувајќи за оваа пресуда за Воислав Шешелј, ако на некого во моментот му оди во корист, тоа е на Бакир Изетбеговиќ и на Томислав како се Карамарко. Бидејќи сега вниманието на цела јавност од Босна е трната од економските проблеми, поскапување на струја, вода, парно и така натаму, мали плати и пензии. Сега сите зборат за ослободителната пресуда на Воислав Шешелј. Веројатно, оно што зашто на почеток говоревте, критиката кон актуелната власт, која што е збирна ентитетите во Босна и Херцеговина, и начинот што не успева да се справи со екзистенцијални проблеми за своите граѓани, може да ги обедини различните ентитети, бидејќи таа власт не им го нуди она што тие и протестите кои што беа насочени кон сите. Одиме со уште еден блок реклами, потоа се враќаме во студиото. Убаво, таа го приметивте со протестите тие да... Молам? Сакам да навлезам малку поединечно во случаите каде што државите, кои што има свој представници, односто осудени личности во Хашкиот трибунал, прогласени за виновни и испратени да ги одлежат своите 40 или 30 години затвор, ако е тоа докажано дека е така, и за вас, и за вас. Ако е докажано дека е направен геноцид, силување, се војувало против правилата на војната, значи тоа се големи злодела за кои што се добива голема казна. Дали тогаш државите остануваат зад своите луѓе кои што добиле казна или не, наместо чувствуваат можеби срам дека тоа се случило во нивните етнички заедници, или се уште станува да ги бранат? Дадхаловски? Да, може да искоментирам и на предходното прашање. Ми се чини, требаше да додадам нешто од одговорот, дека најчесто кога се гледа и анализира во тоа кој е виновен или не е виновен, или кој учествувал во вршењето на злосторства против човештвото и воени злосторства, а кои се жртвите и кои се виновниците. Значи, секогаш имаме спротиставени размислувања и секогаш е она добрата слика кај нас, а за другиот е секогаш лошата слика. Тоа веројатно провејува и ќе провејува, меѓутоа со оние националистички реторики и со радикални реторики, таа слика може би секогаш ќе може да се вообличи и во денешни, но и во идни услови. Значи,
тоа што Хашкиот суд ги осуди и овие личности и тоа што казните се за некого правични, за некого не се. Значи, така ги доживуваат. Пет од казните се доживотен затвор, некој од казните се до 40 години и така натаму. Околу 100 и неколку казни се веќе, односно пресуди се донесени од некаде 180 обвинети. Но сето ова покажува дека и учеството на државите во одбраните на луѓето кои што биле процесуирани преку ХАГ, освен Шешелј кој што доброволно замина, сите други беа нели испорачани во ХАГ, се разбира дека иако станува збор за индивидуална вина, дека тоа остава длабока трага врз колективниот идентитет и врз колективното мислење за определени заедници. Тука се судрија и размислувањата помеѓу Хрватска и Србија. И тужбата и против тужбата во однос на тоа која е во наводници геноцидна нација, а која не е. Значи, и одбивањето на Хашкиот трибунал да го прифати, да ги прифати како легитимни овие тужби од двете страни, може би и беше една од одлуките кои што допринесуа овие двеве страни да, нели, понатаму продолжат во процесот на прифаќање и осудување на луѓето што учествувале во воените злосторства. Но треба да се оди и понатаму, односно тоа што велите дали има политика или нема во сите овие процеси, токму во моментот кога Хашкиот трибунал веќе не испорачува нови обвиненија, туку дека за преостанадите кривични дела треба да превземат улога државите, односно оние кои што се веќе и го прифатиле продолжувањето на осудувањето на воените злосторства. Ќе посочам само дека пред неколку дена беше во длабока нели колизија ставот и на Србија во однос на Хрватска за тоа дали ова ослободителна пресуда на Шешелј на некој начин ќе влие врз нивните односи и како ќе влие, а особено пак и од страна на Хрватска со тврдењето дека ако Србија сака да помине понатаму во европските интеграции, дека ќе мора да се соочи со фактите дека ослободителната пресуда за Шешелј нема да го олесни тој процес дека некој учествувал и извршил кривични дела или дела против човештвото. Значи, тие поглавија 23... Тие не го дала готовина, се кажете какви протести... Се разбира. Цела Хрватска се крива. Се разбира, меѓутоа времето поминува, па некои работи се менуваат. Од другата страна, сега позицијата на едната и на другата држава не е иста. Значи, сега со отварањето на поглавијето 23 и 24 од преговорите на Србија за членство во Европска унија, единствено Хрватска го нема потврдено можноста за отварање на овие поглавија, што значат дел на правда и внатрешни работи, и што значат човекови права. Да, така, се видовме ова што го кажа, аргументите држат од професорката и јасно е дека во случај кога имате тужба и контратужба за геноцид, вие ќе се потрудите да му овозможите најдобра можна одбрана на представник на државјанин на вашата држава кој што обвинен во ХАГ, затоа што евентуална пресуда против таков државјанин дека е виновен за геноцид или дека како функционер на Република Србија или во тоа време СРЈ или како и да е, е виновен, би имало импликации за вашата тужба или контратужба во тој спор Хрватска-Србија. Значи, тука имате државен интерес. Потоа имате државен интерес, како што реков на почеток на емисијата, да го браните тој националистички мит, етно-националистички мит. И тука Хрватите точно тоа го праве. Значи, тие се победниците, Србите се лошите момци, а Готовин е нашиот херој. И сега, замислете каково е тоа распрскување на меурот да се утвори дека Готовин всушност исто така бил насилник и бил виновник за геноцид, односно за, како беше фразата, за сторничко одржување. Да. Така што од тој аспект, дури и за Србија, е голема победа од како некој од нивните представниства на водници ќе биде ослободен, ќе се одбрани. И шешто што се одбранува сега е успех на некој начин за некој нивен мит. Факт е дека тие во 90-те години беа демонизирани во медиумите на Запад. Дека и ден денес имате многу критични ставови кон нив.
И секоја победа во Хаг е победа и белење на образот. Албанците на Косово и се во слична ситуација. Значи, беа жртви, да, и се оправда и интервенцијата и се спасија живот и така натаму. Меѓутоа, сега имате некој вид на друга, да не кажам пропаганда, меѓутоа обвинување. Раководството биле трговци на дрога, белоробје, органи. На органи. Имате извештај од Советна Европа. И сега, значи, тука веќе гордоста, образот е подставен на знак прашање. Затоа е многу битно. Се одбрани или нема се одбрани представник на албанската заедница во тие процеси или не. Така што доста работи се испреплетени. Кај нас реков дека помалку има и жртви и злосторствата беа помали, помалку неразјаснети случаи, само два случаи имат во Хаг, другите не ги процесуиравме, што е штета, што е срамно, ама се случи. Васкановски, Шешиљ е се уште лидер на партија, таму са наскоро ќе има избори. Ова зашто говорите за воздигнувањето на митот, на националниот мит на државата, ако готови да не се занимава со политика, не сме стушнани дека ќе оде на избори, но Шешиљ активно му дојде како кес на десетка во предизборната кампања. Се една политичка, политиколошка анализа. Смета дека тоа му е предност во една кампања, дека може да добие на митот на борец за српството во една ваква ситуација, дека тоа што беше мана може да биде сега валина во политичките игри? Апсолутно, ова беше еден голем ветер во грб, што се вели на неговите амбиции на наредните избори во Србија и веројатност е дека ќе освари победата во однос на останатите десни или порадикално десни партии од оваа на Вучич, што е. Значи, тука зборуваме за Двери, за Коштуница, ДСС и останатите што се во коалиција. Но сепак нивниот успех ќе биде малку на цензусот. Значи цензусот 5% ќе го поминат и нема да имаат некој спектакуларен резултат. Вучиш повторно ќе победи, СПС сигурно ќе влезе тоа далеку над тој цензус околу 10-12%, така што нема многу да се смени во однос на владењето. Коалицијата ќе биде иста, ќе му отвори многу повеќе простор и медиумски ќе биде експониран и со тие нови пратеници што ќе бидат во скупштината, собранието ќе има влијание, меѓутоа тој, не знам дали знаете, ми тој умира. Да, умира, така што прашање на време, значи кога ќе се замени него, во историја. Него за човек физички и неговите идеи ми се чини остана, значи тој него не смени својата политика, тоа што го зборувал пред војната во Босна и во Србија останува како политика што и сега сака да биде актуелна. Не се чувствува никаква помисла на каење така, во неговата реторика, во неговите изјави. Што е спроведувало? Да, ако и сите Срби застанат, тие што ќе застанат за него, значи се уште останува поддршка на таква политика во дело. Да, но тој се уште зборува и за концептот на голема Србија. Како идеја која што не може да се заборави или која што се уште е отворена и покрај сето она што се случува во регионот, нели и државите сукцесори од поранешна Југославија, тоа се уште сонува за голема Србија. Што тоа значи за него голема Србија? Дали значи Република Српска плюс нешто друго? Или како тој ја замислува, значи тоа е сепак некоја идеја за која што тој ниту се покаја, ниту ја смета дека е во минатото, туку напротив, евентуално дека ќе биде и како тема на изборите сега, на предизборната кампања. Но ми се чини дека од тој десен круг на партии, дека тој и покрај ваквите идеи не би можел да направи некој сериозен пресврт во српската политика, затоа што неговите идеи дека сега со овие избори бираме помеѓу Русија и Европа или бираме помеѓу интеграциите и помеѓу нашата неутралност, како што ја нарекуваат во однос на големите сили, ми се чини дека српскиот интерес сега барем е доволно јасно искристализиран, дури и неговите десничарски партнери покажуваат поголема желба за продолжување на овие процеси. Готовина не го искористија во Хрватска од политички аспект. Ни самиот пробан, ни пак партиите од таа провиненција не направи од него
политичар кој што можеше да влече и да го употреба, да го злоупотреба? Па веројатно нема потреба од тоа, затоа што може би компензира со други политичари, затоа што во Хрватска таа идеја беше многу пошироко представена како одбранбена војна, како домовински рат, која што и до ден денеска... Да, ама потера еден куп Срби, готовина да, беше... Да, околу 300.000, 350.000 и токму тоа беше тоа и... Тоа беше херојството на... Да. Готовина, не? Кое што сепак не беше прифатено од Хашкиот трибунал како геноцид, току како обид за етничко чистење. А и... како е приначе одлуката Хашкиот? Како се случи тоа? Па како то може? 20 нешто години, мислам, нека провеше. Да, веројатно во процесот, јас исто така не можам да тврдам дека ги знам сите детали во самата одлука како е тоа направено, меѓутоа, веројатно во делот доказниот материјал, командната одговорност и сите тие други елементи се биле олеснителни кои што довеле до ова и веројатно и политиките. Обвинителки? И политиките. Како може да така од 24 години, наеднаш ништо? Теоретски е можно, не? Па теоретски е можно, само тоа, што беше за што беше обвинет, тоа е веќе воени злосторства против цивилно население, барем кај нас у кривичниот законник, став 3. А токму тоа, масовно на сила протерување од една територија во друга. И тоа спаѓа во воено злосторство против цивилното население. Не знам за Хрватска и за Србија во тоа време, за нивните кривични закони. Кај нас, например, во 2001 година, воопшто во кривичниот законник не беше предвидена командната одговорност. Не постоеше како кривично дело командна одговорност. Со измените на кривичниот законник, дури во 2004, веќе е предвидена командната одговорност, како член 416Б од кривичниот законник. И ние која во текот на 2001 година и оние предмети што ги водевме за тероризам, и таму кај што знаевме дека има некоја командна одговорност, немавме кривично дело под кое тоа би го подвеле. Мислам дека во Хашкиот трибунал дека не се соочи со тој проблем. И сега како може од виновен на осуден на преку 20 години затвор најаднош да излезе невин, мислам малку се враќаме на политика, правда? малку е симптоматично. Да. Похрабриот одговорен, да, директно. Да. Без компромисно сега, ако само... обвинителката се обидува да ја дипломат тука. само мислам дека, дали некој, јас мислам дека Србија ослободувањето на Шешелј не го доживеа како победа. И не е воопшто државен интерес во моментот, според мојето мислење, сега не се бавам со политика. А мислам дека е повеќе дека е повеќе популизам него што е државен интерес, така и ослободувањето на Готовина. Имавме ние и босански генерали, се заборев како се викаше што беше, мислам од бошњаците. Ослободен од обвинение, дури знам дека го бранеше, дека на него му беше адвокат Рашидович, кој му беше адвокат на Љубе Бошковски, на тој босански генерал, и тој исто беше ослободен од обвинение. Така да мислам дека повеќе е популизам на политичарите, него што вистински интерес било кој од овие ослободителни пресуди на трибуналот дека е некој државен интерес. Инаку, интересно е дека доктор Шешелј во минатото интервју за македонски медиуми ги трна своите амбиции кон Македонија, значи не треба да се тргуваме од него и од неговата содотеска дека ќе маршира повторно со четничките одреди. Да, така. Уште збор два за РЕКОМ. Значи, тоа е иницијатива или организација која вклучува над 2000
други невладени организации. На просторите на Србија, Босна и Херцеговина и Македонија? Значи, на просторите на цела бивша Југославија. Од Македонија и Косово до на Север Словенија и Хрватска. Секаде каде што имаше воен конфликт. Тие бара поддршка од раководството, од државните или сакаат со слободата? Точно така. Значи, станува збор за иницијатива која што оригинално потекнува од овие три, Србија, Хрватска и Босна и Херцеговина, предводена од таа една позната индивидуа од Србија Наташа Кандиш, Фонд за хуманитарно право и партнерска организација, и понатаму расте поддршката да се дојде до таа една благородна идеја, да повторам, да се создаде таа комисија, да се истражат авторствата, човековите права, нарушувањата, да се комеморација на жртвите и така натаму. Кој го прави тоа? Активисти во... Активисти, граѓани, невладени организации, коалиции, големи коалиции, тука има и собрание на таа... Се работи на терен исто така? Се работи на терен со здружение на ветераните наши тука, со здружение на жртвите, со здружение на мајките и така натаму. Се бара политичка подршка и политичката подршка во Македонија е несомнена. Значи, председателот Иванов ја даде подршката и стоиме на тоа дека доколку се создаде тој договор, односно се создаде таа коалиција за реком меѓународно, меѓудржавно тело, меѓу сите овие бивши Југословенски републики и покрајината Косово, тогаш и Македонија ќе учествува. Меѓутоа, знак прашалник е изборот на Колинда Грабер во Хрватска како нова председателка, малку по десно ориентирана, која што не го подржува толку процесот, за разлика од Јеве Осипович, кој што беше полна, со полна подршка, и останува проблем на раководството во Босна и Херцеговина, таму е трошлено председателство, трите члена да се согласат. И се гледало на власта и во... Да, така е. Баш е прашање на политички момент, да се склопат коцкичките во сите тие бивши држави, бивши републики и покрајината Косово, да се создадат услови каде што сите овие нови држави ќе дадат согласност да се создаде таа комисија, а инако активностите се течат на терен, постојано има некои дебати, сега и медиумите се поканати. Која е целта на таа коалиција која ќе се создаде, значи крајната цел која е? Тогаш коалицијата и тој невладин сектор и тие здруженија на ветерани, на борци, на жртви, на мајки, и граѓаните, и професорите што се вклучени, и професорката Ванковска, и сите, и Пуховски, и така натаму, едноставно ќе се трнат настрана, а ова меѓудржавно тело ќе координира работата, бидејќи тогаш државите ќе бидат тие кои што заеднички ќе пристапат и заеднички ќе се создадат фактите, базите, документацијата, комеморацијата и така натаму. Ама не би беше едно време обратна тенденција да финансирањето не доаѓа од владите, туку да доаѓа од друга страна? Секако би се чини како еден обратен процес, повторно се враќате поддржана капа да биде. Мислам дека е и на Сим. Ако добро се сеќавам, мислам дека иницијално точно беше така. Иницијално беше така, меѓутоа мислам дека на симболичко ниво е подобро државите, бидејќи што можеме ние како здружение на граѓани, поединци, професори и така натаму да направиме, сепак државата е таа која што треба да биде актерот кој што учествува во комеморација на жртвите, во толеранција, во градење, во сеќавања и евидентирање на жртвите на човекови права во тој период. Сега да завршам уште еднаш со она што го почнав професорката, околу помирувањето. Помирување или заборавање. Многу е важно, и се чини дека оние кои што имаат последици од војните, кои што имаат роднини и пријатели кои што загинале, едно е да се прости, едно е да се заборави, а друго е да се... Некој во нивно име да сака да им намете да заборават на нешто, за тоа што нешто што тешко оди кај нев како индивиду и како и семејство. Значи, не може државата да прости ако тие самите не простат. Се чини, затоа може би некој ще има недоразбирање дека на сила им се наметнува нешто што тие не може да го прифатат. Ето, има многу примери дека таквите настани не се забораваат. Многу примери. И примерот на Јапонија и незиното учество во Втората светска војна и извенувањата за жртвите од Втората светска војна. И примерот на ерменскиот геноцид, кој што се актуализираше во последните 2-3 години. Кој што треба да се докаже, нели, Турција е резолутно против? Која што, нели, се согласувам дека нели има опречни размислувања околу тоа, но го спомнувам во контекст на она дали се заборава или не. Значи, сепак останува проблемот, тоа прашање да биде отворено и затворено. Колкав дел е од вината, колкав дел е од наративот, од меморијата, колкав дел е, значи, фактички сторено насилство, а што од тоа е
пренесено како раскажување или како, како меморија после толку години. Има многу обиди за помирување во смисол на тоа дека политичарите се обидуваат да се извинат за колективните насилства, но има и многу обиди дека се обидуваат да ги турнат под тепих и да ги, и да ги заборават и воопшто да не ги стават на, на разгледување. Но тешко е човек да каже дека нешто треба да се заборави. Може би некогаш и може да се прости, ама еве еден од фактите за еден од најсложените, најдолготрајните конфликти во Европа, ирскиот конфликт. Гери Адамс, кој што во 72 година беше обвинет дека учествувал во убиство, дури пред една година, две, беше повикан за настан кој што се случил во 72 година. Значи, има многу вакви настани, тоа е поединечен акт, но има многу настани кои што се квалификуваат како масовно организирано насилство и за кои што е многу тешко да кажете дека треба да се заборават или да се простат. Но лекот, еден од лековите е да се овозможи некој вид на правда за жртвите и казна за сторителите и некој вид на надомест. Ние бевме сведоци на фактот дека во поранешна Југославија, во делот конфликтите, нели по завршувањето, по прекинувањето на насилствата, меѓународната заедница ќе организираше донаторска конференција и преку донации, значи ќе вршеше обнова на, на домовите, или па тоа и кај нас се случуваше, значи физичка обнова на, на, на околината, на, на условите за живење и така натаму. Процесот на сиромаштија, регионот како последица на сите овие војни и конфликти не може да го, да го одбегне. Тоа е фактички присутен. Уште долги години овие конфликти ќе не следат и ќе ни го уништуваат, ќе уништуваат можноста за економски просперитет и развој. Тоа е една од цената што ќе мора да ја платиме за ова. Но и фактот дека голем број од жртвите не се, не им е овозможено на она ментална или, или лична сатисфакција и можност да го искажат своето, своето незадоволство, мислење или своето сведочење за овие настани. Затоа ова иницијатива е, е една од можностите тоа да се направи. Не сме да се минимизира улогата на политиките и на политиката, политичката одговорност за, за помирување и за гледање кон иднината. Меѓутоа, јас изморено многу го ценам фактот дека во сите овие години граѓанскиот сектор, невладиниот сектор, граѓанските организации, неформалните организации, поединци, жртви на насилство или дури и учесници во, во, во насилство и конфликти, во голем дел од поранешните Југословенски републики ги кажуваат своите мислења и се дел од овој процес на, на отварање на вистината и прикажување на вистината. Значи, ако на политичарите можеме да им замериме дека не направиле доволно и се уште не прават доволно за овој процес да биде, да биде доволно јасен за сите, тогаш оние кои што го почувствуваа најсериозно и најдлабоко, обичните граѓани, на различни начини најдоа, најдоа можности сето ова да го, да го изнесат пред собствената па и пред светската јавност. Мислам дека може и добра, едно од добрите работи што овие злодела не застаруваат. Правдата некојаш... Само сакам да, да се вратам на простувањето или заборавањето. Да се прости мора. Без разлика колку близки ти погинале, затоа што мораш, ако сакаш да продолжи со животот понатаму. А да се забори, сметам дека не треба никогаш. За да не се повторат истите грешки. Мислам, тоа сакав само да, да се надоврзам на тоа. Па, со оглед на тоа што ова спаѓаат во најтешките кривични дела, нема застарување, нема амнестија. Овие луѓе животот со децени го поминуваат, како да кажам, и Карадич, и Младиш. Не знам дали тоа нормален живот, ако се криеш и секоја ноќ не знаеш кој ќе ти топнат на врата,
и уште десетина години во Па добре, нацистите се криеа, па успеваа да ги фатат. Да. Да. По Јужни Америки, Бразил, што сакате да кажат? Ако некој злосторник се крие, но може да се крие. Да. Па сега скоро прочитав преку 90 години пронајден нациста што требаше да биде испорачан на Израел преку 90 години. Добро, оние малку поубаво живеа таму по Аргентина, по Јужна Америка, нацистите. За Ратко Младич. Не знам, тоа треба него да го прашате. Мислам дека јас, например, како човек, тоа не би можела да го издржам. Да би да спиеш цело време во страв, да се криеш. И на него му се случија трагедија у фамилија, токму поради тоа негово учество и допринос во тој конфликт, крвав конфликт во поранешна Југославија. Така да сметам, ја лично сметам дека тоа не е живот. Даскаловски, правдата и правото и правдината не секогаш значат исто. Така да овие пресуди може се под аспект на правда донесени, меѓутоа не дека значат. Да, е па и да ви кажам, во однос на, например, некоја стратегија на заборавање и туркање на работи под тепих, што се вели, имавме таква ситуација и таа беше ситуацијата во СФРЖ. Значи, по целиот систем на намалување на етномобилизацијата на СФРЖ и на Броз и неговата партија, БЕА, тоа национализмите да се турка долу и да се заборава. Постојано се заборава. Значи, немаше комеморации, жртвите не беа на некој начин ставени во една морална позиција да кажат дека се жртви. Имаше таму огромни колежи, усташки, четнички и од страна на муслимански и албански формации кои што соработувале со нацистите. Тие работи се заборава, се турка по тепих, меѓутоа, оние што сака да не заборават, не заборави. И кога се случија овие работи во 90-те години, со една голема енергија, омраза и гнев настапија на сцената и ги направија истите тие злочини кои што само ги се сеќава, а не беа на некој начин абсолвирани во јавноста и во фамилиите, и во медиумите, и во политиката на бивша Југославија. И друга работа сакам да кажам, апропо ова дека ние сепак сме сиромашни. Одиме напред, економијата е јасна дека оди напред. Овие последни години со јавните политики на владата оди напред. Меѓутоа, и такви какви што сме посиромашни, сме далеко во подобра една ситуација отколку баш тие Ирци, односно Велика Британија и Обединетото кралство со Северна Ирска, бидејќи ако одите во Белфаст и видите каков е тој ѕид таму, една физичка подоба на протестанти и католици, кај што нема ништо, никаква комуникација. И еве да отидеме сега да прошетаме по плоштадот, може би нема сега многу народ среде тоа што е веќе, меѓутоа прошетајте по плоштадот, прошетајте по чаршијата, ќе видите граѓани од сите националности без проблем комуницираат, шетаат и се дружат. Освен оние од време на време искричење на... Да, оние бедни хулигани што напаѓаат, да. Се случуваат и тие кои што може да подгледат во едно вакво мултикултурно, мултиетничко општество кое е поминало низ еден конфликт, може да створи илузија дека повторно се движи работа во надолу, иако... Може, но институциите треба да реагираат. Да. Треба да реагираат соодветно, енергично и правовремено. Значи, не смее да се случи оно што се случи вчера на Теврот Варда Слога. Не смее да се случи хулигани напаѓаат фудбалери. И тоа постојано се случува, а ФФМ молчи. Срамота не видено. Одиме со реклами и полека ќе затвориме емисијата. Завршуваме, при крај сме со емисијата. Сакам да завршам со оно што професор Кенелика на почетокот вие го споменавте како една синтагма превенцијата, ум пред епсо, ум и други организирани начини постојат и политички превенција на конфликт. Дали тоа дава резултати на вистина, дали може да спречи? Праксата е различна, но веројатно секогаш е подобро да се спречи од што да се лечи. Праксата е различна и доказите дека поуспешна е превенцијата отколку репресијата, не можете да ги видите, затоа што доколку успешно нешто се превенира и доколку не настане некоја форма на организирано директно насилство, ако за конфликти зборуваме, значи успехот не се гледа. Се гледа процесот, продолжува.
И тоа често пати кај политичарите не предизвикува привлечност како политика, затоа што често пати гледаат краткорочно во периодот на собствениот мандат, не гледаат долгорочно, дека одредени состојби во обшеството, доколку станат акутни и доколку постојано се повторуваат и создаваат недоверба, создаваат некои процеси кои што можат да водат кон ескалации, кон конфликти, нема доволно интерес таквите состојби да бидат решавани токму во некој политички мандат. Како најголем, еден пример кој што и Клинтон го кажа како изјава во однос на најголемиот гаф во неговата политичка кариера е всушност неспречувањето на геноцидот во Руанда. Затоа што покрај сите најави, покрај сите предупредувања, според и покрај тоа што имаше мировници во Руанда кои што укажуваа дека се подготвува геноцид и така натаму, мировниците од Обединетите нации се повлекоа, оние кои што останаа беа ни 200-300 војници кои што не можеа ништо повеќе да направат, туку само да бидат дел од еден таков настан. Тогаш почна да се зборува и за многу поголеми политички активности или некои елементи за да се направат, да се направи повеќе во однос на спречувањето, на превенцијата. А што тоа значи? Тоа значи да ги знаете добро причините. Значи, откако ќе се случат настаните, лекот го бараме во мировни договори. Меѓутоа, ако ние знаеме дека минатото донело низа проблеми, дека од 20 на 30 години наназад сме имале различни искуства или имало различни искуства како нетрпеливост и насуство помеѓу србите и хрватите, помеѓу албанците и србите, помеѓу македонците и албанците и така натаму. Значи, сето тоа покажува дека треба да се обрне внимание и дека тоа е од политички аспект лесно податливо да биде изманипулирано во една мобилизација. Но има и начини како сето тоа да се, како тоа да се редуцира. Не да речам да се спречи, меѓутоа да се намала, да се редуцираат тие потенцијали кои што во едно општество ќе создадат голем избублив потенцијал. Добро, јас ви благодарам што бевте гости во отвореното студио на телевизија Нова. Тоа беше уште едно издание, говоревме за војните злосторства, за превенцијата, за вината и дали правдата секогаш е во согласност со правдината. Ви благодарам што бевте со нас, довидување и пријатно почитувам гледачите.